гледачи, добар ден. Ве поздравуваме во ова ново издание на емисијата Ваш термин и се надевам дека и денес ќе се дружиме до негде околу 10 до 6 часот ќе бидеме заедно. Сето она што ќе го говориме во однос на денешната тема, се надевам дека ќе биде од корис, уште повеќе што станува збор за една интересна тема, значи дебелењето како причина за појава на разни заболувања. Ние нели секојдневно консумираме храна, некои од нас може би се придржуваат на некој здрав начин, така речено, на исхрана, некои може би не, некои имаат проблем со повеќето килограми, некои пак имаат појава на разни видови на заболувања од вишокот на килограми. Меѓутоа, како сето тоа може да се надмине со еден здрав режим на исхрана? Меѓутоа, кога говориме за здрав режим на исхрана, секако дека тука не можеме ние тоа сами нели да го одредиме, иако нели многумина од нас се обидуваат, предпоставам дека познато ви е, за да знаеме што треба да консумираме како здрав начин на исхрана, без разлика дали станува збор само за секојдневието или пак за да третираме некој проблем, тогаш треба да се посоветуваме со нутриционист. За сите овие работи ќе говориме со Емилија Спасовска-Мојсовска, која што е нутриционист и ќе ни каже нешто повеќе за тоа како со режимот на исхрана која што таа го практикува кај своите, како да кажам, еве пациенти да наречам, не мора да се пациенти, оние кои што доаѓаат или да си ги решат проблемите од каков и да вид станува, од каков вид на проблем да станува збор, ќе дознаете понатаму нели во текот на емисијата. Меѓутоа, пред да ја поздравам Емилија и пред да го започнеме разговорот, ќе побарам од режија да го пуштат прилогот кој што е подготвен токму на тема дебелина, некако како нели почеток, а потоа ќе се вратиме во студиото да го започнеме разговорот. Дебелината е медицинска состојба во која прекумерините телесни масти се акумулираат до степен што предизвикува несакано влијание врз здравието, што доведува до намален просечен животен век или повеќе здравствени проблеми. Луѓето се сметаат за дебели кога нивниот индекс на телесна маса, односно мерка добиена кога ќе се подели тежината на лицето, во килограми со квадратот од висината на лицето во метри надминува 30 килограми. Дебелината ја зголемува веројатноста од различни болести, особено срцеви заболувања, тип 2 диабетес, обструктивна апнеа, одредени видови на рак, остеоартритис и астма. Дебелината најчесто се предизвикува поради комбинација на прекумерено внесување на енергија од храна, недостигот физичка активност и генетска подложност, иако само мал број на случаи се предизвикани првенствено од гени, ендокрини нарушувања, лекарство или психијатриска болест. Има ограничени докази за ставот дека некои дебели луѓе малку јадат, но сепак се здебелуваат како резултат на бавниот метаболизам. Во просек, згоените луѓе трошат повеќе енергија отколку слабите, како резултат на енергијата што е потребна за да се одржи зголемената телесна маса. Исхраната и физичките вежби се основни во лекување на дебелината. Квалитетот на исхраната може да се подобри со намалување на конзумирањето на храна со висока енергетска вредност, како што е храна богата со маснути и шеќери, како и со зголемено внесување на диететски влакна. Може да се земаат и лекарства против дебелина, за да се намали апетитот или да се стагнира абсорбцијата на маснути, заедно со соодветна исхрана. Дебелината е главна причина за смрт што може да се спречи во светот со зголемена превалентност кај возрастните и децата, а властите ја сметаат како еден од најсериозните проблеми на јавното здравство во 21. век. Дебелината е стигматизирана во најголем дел од модерниот свет, особено во западниот свет, иако во минатото на истата се гледало како на симбол на богатство и плодност, и се уште е така во некои делови од светот. Дебелината е болест во која прекумерените масти се акумулираат до тој степен што може да имаат несакан ефект врз здравјето. Тоа е дефинирано со индексот на телесна маса и потоа се проценува во однос на распоредот на маснути преку соодност на струк и колкови и се вкупните фактори за кардиоваскуларен ризик. Кај децата здравата тежина варира во зависност од возраста и полот. Дебелината кај децата и адолесцентите не е дефинирана како апсолутен број,
Туку истата е поврзана со историски нормална група, така што дебелина е ако ITM е поголем од 95-тиот перцентил. Референтните податоци врз основа на кои се базираат овие перцентили датираат од периодот помеѓу 1963-та и 1994-та година, а на нив не влијае тековното зголемување на тежината. Зголемината телесна тежина е поврзана со различни заболувања, особено кардиоваскуларни, диабетис мелитус тип 2, обструктивна апнеа, одредени видови на рак, остеоартритис и астма. Како резултат на тоа, дебелината доведува до намалување на животниот век. Еве од прилогот можевте накусо да се информирате во однос на тоа нели дебелината како проблем, која што нели предизвикува повеќе проблеми со здравјето. Кажав и на почетокот, значи со мене во студиото Елизабета Спасовска-Мојсовска, која што е нутриционист, и Елизабета Јанковиќ, која што исто така со нас во студиото. Таа ќе ни го каже незиното искуство од она што нели го имала како проблем во однос на исхраната, во однос на дебелењето, како постигнала резултати со помош на Емилија, се разбира и сето она што таа и го вовела како програма за исхрана или како режим на исхрана. Емилија, председа да поздравам тебе, ти благодарам што одвои време да бидеш дел од ваш термин повторно во новата сезона. И вака некако би сакала да го започнам разговорот, бидејќи знаеме колку нели дебелината представува проблем, не треба и многу да се информираме околу тоа, иако години наназад на вистина се потенцира, дури и од најмалата возраст од децата, некако имаме подебели генерации. За жал, сето да. Тоа е точно и во прилогот што mm-hmm. што следеше, се почесто сметам так. Дека треба да се зборува за тоа, дека вишокот на килограми е причина за ние како ќе ги навикнеме нашите деца со нашиот тек и какви навики ќе им дадеме за подоцна да не дојде до тие несакани ефекти како што е се вишокот на килограми. Тоа е глобален проблем, представува проблем на денешницата, како што најавивте и кажавте дека тоа е проблем на глобален проблем во однос на здравјето, бидејќи со вишокот килограми тропаме на вратата на многу заболувања, како што се диабетот, кардиоваскуларните заболувања и така натака. Да не го гледаме оној мрачен момент, него треба да спречиме ние дебелината со прави и здрави навики. Нашата цел на нутриционистите и затоа сме поборници за здравата исхрана, избалансирана храна, ние треба да дадеме на секого, па и самите себе си, да си го дадеме оној здрав начин на живот со правилно конзумирање на храна, односно храна која што е корисна и так. Здрава за наше секојдневно конзумирање, со цел да се избегнат и оние преработки, местни преработки, процесирана храна која што за жал брзото темпо на живот, брзиот начин на живот и она немање време во однос на посветување на тие навики допринесува сето тоа до вишок на килограми, односно со конзумирање на брза и процесирана храна која што е богата со трансмасти. Так. Секако, стресниот начин на живот допринесува да сето тоа допринесе за вишок на килограми, но целта е да внесеме прави оброци во вистинско време, да внесеме свежа салата, да внесеме корисно за нашето здравје со цел да тие масти кои што се акумулираат на дадени места на нашето тело не бидат причина за развој на заболувања, односно за да го наруши сериозно нашето здравје. Вака сега, бидејќи нели секогаш, секој од нас барем некогаш кога покачил некој килограм, си даваме сами некои брзи диети, ќе ослабеме, па си воведуваме некој наш режим на исхрана, меѓутоа може и да се ослабе, нели, меѓутоа некако ми се чини дека со тој принцип на слабење брзо се враќаат килограмите. Што е поразлично кога ќе појдете кај еден нутриционист, значи што? Практично, каква е вашата анамнеза кај едно лице, еве, како Елизабета, кој ќе дојде кај вас со некој проблем, без разлика дали станува збор или за
само за дебелината или пак за некој здравствен проблем. Што вие преземате првиот чекор ваш како нутриционист? Така, услово за да се дојде кај мене, за да го направиме тој прв информативен разговор, односно да се согледа проблемот кој што го има индивидуата. Јас ја барам крвна слика, каде што ќе се видат сите тие параметри во однос на диференцијална крвна слика, трансаминазите, гликозата во шекерот, потоа електролитниот статус и урината, да се види целокупното здравје во однос на крвната слика, доколку постои некаков друг проблем, потребни се и други медицински извештаи, и на тој информативен разговор, односно првиот контакт, анамнезата која што земам од пациентот, да направиме темел за како понатака ќе го следиме чекорот со заеднички со начинот на мојата исхрана. Затоа што тие јојо ефекти од различни брзи. Каде е тука грешката на овие јојо ефекти кога сами сакаме да си поставиме некоја диета? Така, каде грешиме? Кога доаѓаат клиентите или пациентите, се едно, кога доаѓа особата и кога ја поглонува довербата кај мене, јас едноставно гледам како таа особа се хранела претходно и увидувам дека постоеле грешки кои што ги исправаме. Не е начинот на брзо симнување на килограмите и подоцна да се за брзо време да се вратат килограмите. Нашата цел на нутриционистите е да направиме режим на исхрана, до ручек, ручек, вечера, ужинка, кога да се пие вода, да се има физичка активна, тоа да биде на секојдневен начин на живење. Брзите диети за краток период, кога има свадба, кога има веселба, не се тогаш во прашање килограмите да се симнат за ние да облечеме убав фустан или убава тоалет и убаво да изгледаме. Ние треба одвнатре да се чувствуваме убави. Значи, ние треба да имаме секојдневно холистички пристап кон она што го правиме и кој што го сакаме. Значи, пред се, секојдневно работам со многу луѓе и се слушам со многу луѓе, ги координирам во оние моменти што ги одржувам во мојот начин на исхрана. Ете, мојот режим се вика режимот на NutriM, кој што многу го следат и имаме позитивен бенефит. Како Елизабета, односно Бети, како и останатите, јас сум срекна на мојот успех врз нив. Значи, Бети е мојот производ од оно што јас го работам и во позитивна смисла успевам да ја координирам во однос на психолошкиот момент, во однос на физичката активност, кога треба да ручекот вечерата, веќе таа самата знае на почетокот и додека се навикнеме заедно како да ги согласиме обруците, да таа мене ме прати, па и јас неа ја пратам во сето тоа, не е лесно да се координираат многу луѓе, да се менаџираат многу луѓе. Можам да кажам дека јас сум менаџер на сите оние кои што дошле кај мене во однос на обруците и сум срекна што ги има резултатите како што се кај Бети многу како Бети што го следат примерот. Јас тука со храната, кога им ја давам храната, ја менувам на една или на две недели, се мериме, ги гледаме параметрите, едноставно психолошки ги гледам колку се тие исплашени кога ќе дојдат, дали имаат намалено килограм или во обем, ама многу срекни имаат уште поголем елан да постигнеме нашата заедничка цел. Јас не дозволувам тие да го прекршат денот, односно па и некогаш дозволувам кога тоа е потребно, но јас тука навидум, како што кажав, исхраната моја е многу едноставна, но не е толку едноставна е за Бети и за сите останати, но мене ми е оној дел најтежок да го искомбинирам, да ги искоординирам сите тие протеини, јагле, хидрати, кога, како, во кој дел да биде сето тоа, ама да немаат кризни моменти. И тука сум координатор за спречување на кризни моменти за колачиња или за благо и за торти. Така. Пред да преминеме нели на ова за да нели и Бетини Елизабета ни објасни како нели сето тоа се одвиваше, би сакала само еве чисто за нашите гледачи информативно, што се може да се како да кажам да се третира, какви се видови на здравствени проблеми во секојдневната работа со нели се третираат со начин на исхрана. Значи може да помогнат еве како што кажа и ти со
еден специфичен внес на, на храна кој што ти ќе им го посочиш. Со какви се проблеми се соочуваш во твојата работа, за да знаат и нашите гледачи, така, ако може да се обратат, може и телефоните да ги пуштат од режија, па ако некој има нешто да праша, може да ни се приклучи во разговорот. Бидејќи јас многу емпатично кон индивидуата, нели се соживувам со проблемите кои што ги имаат од карциномни заболувања, од карцином, па секаков тип на заболување се соочувам секој ден. Не е лесно и едноставно да кога ќе тропнат на врата кај мене, да јас го направам најдоброто за нив. Значи имам моменти и динови кога ги размислувам и ги мислам сите тие луѓе и пациенти за да го направиме так, Најдоброто за нив, кога јас сум во прашање во тој сегмент, значи давам максимално се што треба да се започне тој протокол со режимот на исхрана. За жал, како што кажав, карциномот е тоа што е исто така најмногу застапен. Се соочувам секојдневно со проблеми со тироидната жлезда, со хеликобактер, со проблеми со HPV инфекции. На секаков тип на заболувања и морам да кажам дека свеста е подигната во однос на здравјето, дека може да се реши и со начинот на исхрана и тоа како ни е потребно. Многу се дисциплинирани, барем јас го имам тоа искуство и едноставно така ги држам на кратко јаже, што се вика, да едноставно бидат послушни до крајот, до целта што треба да се да се оди тој пат. Со некои пациенти е полесно, со некои е потешко, но чекориме. Значи јас им давам поттик и тие мене ми даваат поттик, бенефитот е заеднички. Едноставно се што правиме треба да имаме верба во тоа што го правиме и дека треба да го истраеме до самиот крај. За многу заболувања е потребно нели многу кратко време да секоја болест да тропне на врата, ама овој чекор со храната треба постепено да ги искорениме оние навики кои што ни го атакуваат нашиот организам и едноставно да го смениме и да дадаме друг осврт во однос на исхраната, што треба ние да направиме едно прочистување на организмот, една алкализација на организмот, една детоксикација. Летниот период, односно есенскиот период, тропат на врата многу вирусни заболувања, многу бактерии, опаѓањето на имунитетот. Сето тоа ние треба да го подигнеме нашиот имунитет со храна која што е антиоксидантна храна, храна која што има висок степен на витамини, минерали и така натака, храна која што е алкална, непроцесирана, брза храна. Секако физичката активност не е потребна во секој дел од денот, за сето тоа тие слободни радикали ние некако на некој начин ги сузбиваме, односно ги балансираме. Ајде сега тука малку ќе ја вклучиме и Бети, првин тебе ќе те прашам колку време веќе со Бети сте во процес на работа за да нели ги намали килограмите? Бети е 3 месеци кај мене со мојот режим на неисхрана и за 3 месеци успеавме да намалиме 30 килограми. Прво кога ми се јави, праша што е потребно, како што кажав на почетокот, потребна е крвната слика со сите тие параметри. Кога ги видов параметрите, значи шекерот беше покачен, холестеролот, триглицеридите, хормонален дисбаланс, низок процент на витамин D, како бројка, кога ги видов и параметрите, реков ова треба, значи, тотално менување на здравите навики, на анамнезата ја прашав како што се храни, ми требаше така 2 до 3 дена да ја направам, да го направам тој режим на исхрана, па едноставно за 2-3 дена јас да го сменам животот на Бети. Так. И во тоа успеавме, јас сум многу среќна, бидејќи Бети исклучителна особа која што ги следи во секој... Послушна? Многу послушна. Так. Во секој момент ги следи моите инструкции. Како Бети, многу жени го следат тој пример. Таа е олицетворение на како треба да се правиме. Да се биде, значи, едноставно Бети е мојот производ на оно што јас го работам и го, и го учам се уште. Так. Бети, ајде тука тебе да те вклучиме во разговорот. Пред да се сретнеш со Емилија, дали проба
ти на некој друг начин да ги намалиш килограмите, ти успеваше, не ти успеваше, малку еве да не запознаеш со процесот. Пробував да речеме некои познати диети кои што се вртат нели по интернетов. Така. Меѓутоа некако што кажав јас нешто сами да се направи. Да, нешто сами да искомбинираме. Можеби та упорност беше после породувањето, нели, од кога добив својата керкичка. Меѓутоа следеше период, баш периодот пред да ја запознаам Еми. Јас не бев заинтересирана за да ослабам, значи немав апсолутно никаква воља за да бидам ја слаба. Така. Меѓутоа од потикнато од моите домашни, нели, како што се сопругот, мајка ми, дедо ми и останатите, некако инсистира да започнам начин на исхрана, меѓутоа предводена од нутрициониста. Не дека многу имав некоја доверба во тоа, како секој човек што е убеден дека знае како треба да се храни здраво, така мислев и јас дека е така. Меѓутоа, кога ја запозна Емилија, кога направив крвна слика и сите нели детални анализи кои беа потребни за сето целиот процес, мене ме фати паника, бидејќи шекерот ми беше 10-ка, дисбаланс, значи хормонален, страшно, и сите други нели пропратни здравствени проблеми кои што ги произведени од самата дебелина. Највеќе ме исплаши значи шекерот, меѓутоа и замастеноста на црниот дроб кој што повеќе веќе почна да ми прави проблем. Така. Во осеќав замореност, значи не можев да функционирам како што треба, подуеност во стомакот, ќе видите значи подоцна така, слики, да. Да, значи јас не може веќе да функционирам значи како жена, како мајка. И почнавме да соработуваме со Емилија. Први мислав дека ќе биде инстантно, нели, како сите други, така. Овош, ја зеленчук, меѓутоа, кај Емилија не е така, морам да нагласам, значи, дека не е постојано до ручекот, што сите се плашат овош ја, него ние, сите тие што сме како тим, нели, на жени, значи, имаме разновидна храна, така. Јадаме постојано, значи, разновидно, и во ниједен момент за овие 3,5 колку се месеци, јас не осетив потреба за било што друго, што ми е ван од режимот. Кога веќе зборуваш дека не си чувствувала потреба за нешто, плюс, значи, вклучено е од се по нешто, се. Така? Така да не ти доаѓа понекога желба да каснеш нешто благо, претпоставам дека благото е исклучено, за мена. Така? За се има за мена, значи јас кога имам потреба од благо, нели сега... Што консумираш, еве, што ти вели ми да мед и тан. Мед и тан. Така? Бити конзумира мед и тан, една комбинација. Добро. Значи за доручек имаше лед. Меѓу тоа количински. Мед и тан. Добро. И чај или цеден сок и таа комбинација на бити е фантастична, не и треба колаче, не и треба тулумба, не го... треба ништо. Задоволува. Значи тоа е здраво благо кое што нели и медот тано, да искористуваме во јутринските часови како енергија и бити е, значи не треба никакво друго месото благополаче. Предпоставаме вклучено. Вклучено е се во незината исхрана, како и на бити, така и на другите. Значи јас едноставно кога ќе дадам палачинка со интегрално брашно, мед и ореви, го има во режимот на исхрана, може да се конзумира еднаш во неделата и не го искористуваат тоа благо. Едноставно го гледат, ама немаат потреба. Па јас тука играм со оние хормони на ситост и на глад, грелинот и лептинот, со инсулинот. Така да јас во тој дел, викам, ајде да пробаме да видиме како е со палачинка, дали ќе искористат. И многу сум срекна затоа што немаат едноставна потреба и од дужинката и тоа што им е пишано како момент, ете јас да ги исконтролирам, да видам дали навистина ќе посегнат по тоа и добро се справуваме со тоа. Сега, како рече, 3 месеци? 3 месеци. Од 18 јуни, така некако му доаѓа. Да, од 18 јуни, значи, до сега колку килограми 30. Имаш намалено? 30. Добро. Еми, дали си ти задоволна од досега како да работите? Јас сум премногу задоволна. Пред се, килограмите се уште треба да ги намалуваме. Така. Да постигнеме целта. Меѓутоа, за овие 3 месеци, јас успеав и во првиот месец на бити да ги укажам навиките како таа треба да се храни. Тука е вклучено незиното семејство, така, здравите навики во незиното семејство,
ете бети не каже, јас ќе кажам, значи незиниот дедо, баба, мајка, значи mm-hmm. сите беа поборници да таа успее. Так. Ама ние едноставно успеавме во mm-hmm. сето тоа. Ние сме првиот триместар го поминавме. Так. Сега идеме понатака. Mm-hmm. Да, овој пат не е едноставен, бидејќи многу брзо се случува оние вишок килограми преку ног да не mm-hmm. да не дојдат или атак на некаков проблем. Меѓутоа го решаваме тоа. Се так. Како што треба, но постепено. Така, ајде тука предлагам да ги видиме фотографиите, па потоа ќе продолжиме да разговараме за процесот, сепак ми интересираат и некои други детали. Ова е една од пациентките кој што сакаше да биде експлицитна сликата, тоа е Марија. Истота од август до септември го успеа да намали mm-hmm. килограми. Да, видливо е на фотографиите. Значи, на првата и последната фотографија. Ова е Бети, можам да кажам дека Бети постојано се фотографира, сака да се фотографира, но ставно вратена е само до вербата. Так. Ова е веќе... Ова е на одмор. Ова е веќе, да. Вториот, ова е првата фотографија. Ова е 23 мај, значи сликано, непосредно пред да започнам со Емилија. Бети и вежба веќе. Mm-hmm. Тоа сакав да кажам дека покрај храната, тука се вклучува и да. Процес на физичка активност. Ова е Јана. Поздрав за неја. А многу од... Ова сте вие, Бети, така? Да, да. Еве, разликата, да. Конечно да видиме две фотографии. На вистина има голема разлика. Голема. Значи, се е тоа преку... Дори не можам да се замислам дека сум била. Ова е само за една недела. Да, ова е Снежа. Наша пријателка, да кажам. Јас сум срекна што веќе тука постои другарство кај нас. Така. Сите што го следат... Ете патот на, mm-hmm. на Бети, се едно семејство сме. Так. Тука се дружат самите тие. Ни следи дружба, да ги споделиме нашите искуства, нивните искуства, како да се координираат во однос на вежбањето, веќе и тимски се договараат каде и како mm-hmm. да вежбаат. Бети секој ден вежба. Секој ден? Бети? Да, одам сега почнав, значи пред недела дена отприлика да mm-hmm. да вежбам, меѓутоа се координирам, значи се консултирам со тренерите кои што се во теретаната mm-hmm. и сметав дека нема да ми биде проблем да вежбам секојдневно, недела не работат, па така да не можам ни да, меѓутоа имам орбитрек дома што ќе можам, али сега така. Бидејќи го искористувам, значи времето секоја вечер, значи одам по 2 часа сигурно во теретана, повеќето ми се кардио вежби со консултација со Емилија. Така да сметам дека недела можам да си дозволам да ми биде слободен ден. Mm-hmm. Меѓутоа, колку повеќе вежбам, бидејќи сега стартувам со некоја килажа која што можам да поднесам кога вежбам, да сум mm-hmm. почнала да речеме кога сум имала многу килограми, не би можела да вежбам. Меѓутоа, сега можам да си го дозволам тоа и не осеќам никаков замор. Значи, многу убаво се чувствувам. Еми, после колку време ја направивте првата проверка на крвната слика? И какви беа резултатите? После еден месец добра. На Бети бројките, за жал немаме слика, така. Пред и потоа од крвната слика и не ги донесо, значи се е во граница на нормала. Во незиниот режим на исхрана, конкретно за намалувањето на оние проби, ензимските проби за јетрата што беа покачени, таа го конзумираше меѓу режимот на исхрана, добра. Конзумираше чај од магарешки трн, но, или силимаринот и капките од магарешки трн. Потоа за шекерот имаше циметни стапчиња во вода кој што останува од вечер и вода збогатена со лимон како детокс вода, едноставно да ги исфрли вишокот на токсини, односно и вишокот на вода и течности паралелно. Mm-hmm. Значи, одевме паралелно со во секој сегмент кој што мене ми бодеше едноставно... Така, за мастите? Нешто така, конкретно? За мастите тоа беше чајот така? Од листот и од цветот од магарешки трн. Значи, исто, тоа така, практично е за мастите, за да се исчисти така, црниот дроб. За јетрата, mm-hmm. да. Потоа внесувавме повеќе растителна храна, односно така. Храна која што е богата со растителни влакна, вклучени беа и се уште се вклучени салатите, рибата, буранијата, се оно што имаме на нашето поднебе, едноставно, така беше скоцкано, многу едноставно, ама за еден месец да се намалат и бројките на оние вредности кои што не треба да бидат, нели, да ни бодат так. Очи. Додатно, некои суплементи, дали имавте препорачано или дали воопшто се препорачуваат кога се
така, како да кажам, кога се прави ваков начин на исхрана? Во мојот начин на, на исхрана, односно па и во мојот, во мојото секојдневие, нормално дека на бити беше намален и витаминот Д, тука беа вклучени и Д витаминот беше вклучен како суплементација. За да се даде еден буст на организмот, поттик мора да се вклучат и суплементи. Цинкот, селенот, витаминот С како антиоксиданс, па и храната како антиоксиданс, овошјето. Беше вклучено црвените плодови кои што имаат антиоксиданси или кверцетините кои што се исто така вклучени во, во незината исхрана, распоредот на, на менито, односно доручекот, ручекот и вечерата беа така етапно застапени каде, кога, во кој дел од денот да руча, кога да се да пие таа вода, кога да се пие чајот, кога, во кое време суплементите. Значи, како со бити, така и со сите тоа вклучено. Онаа вода која што е за сите и е препорачувам е таа вода од вечер што одстојува со лимон, нане, ким и анасон. Да одстои од вечер, во текот на утрешниот ден се пие 2,5 литри вода распоредена во текот на денот, бидејќи некоја особа има потреба од повеќе вода, некоја е доволно, зависно и од на тежината и зависи од потребата на, на вода, се вклучува и тоа во, го вклучувам во моментот на ужинките, бидејќи многу често од луѓето забораваат да пијат вода, а нам таа ни е потребна, бидејќи многу животни процеси во организмот, односно биохемиски процеси се одвиваат под действо на водата, бидејќи нашиот организам е 70% вода, ни е потребна таа вода за да направиме ние некаков потик на во нашиот организм, односно да направиме едноставно работа на метаболизмот така како што треба. Работи како што треба правилно за да или не се собираат тие вишок наслаги и маснути. Бети, што ти беше најтешко во овој процес? И што ти представува? Ништо. Да? Ништо. Ништо не ми било тешко. Буквално значи... јас овие три месеци како помина, ни јас не знам. Знаете како, значи, сега веќе можеби можам да кажам дека ја усеќам таа промена кога ќе се погледнам во огледало, затоа што дури сега, значи, почнувам јас да сваќам дека јас по-другаче изгледам, значи да си ја покажам убавината, што би се рекло, или секој човек си поседува убавина. Меѓутоа, сакам да напоменам нешто друго. Јас сум многу тежок човек за соработка, меѓутоа, кога ја запознав Емилија, значи јас со Емилија имам перфектен однос. Значи, однос 24 дали часа. Дали секојдневно се координирате, комуницирате? Да. Обично, нели, така мислиме дека кога појдеме на кај нутриционист, тој ќе ни даде една листа спрема која што треба да се придржуваме во секојдневието и толку можеби посам ќе се слушнеме за недела две. Меѓутоа, како е Еми тука, навистина е вклучена, така? Емилија е, значи, вклучена поготово со мене, само не со сите. Меѓутоа, кај нас нели соработката прирасна и уголемо пријателство. Може би така, затоа тука е успехот. Тука е успехот. Значи Емилија да изгубеше доверба во мене, значи јас верувам дека немаше да успеам толку многу пред се, значи она како ментор, ајде да кажам. Незината мотивација, секојдневната комуникација веројатно што ја имате, уште повеќе допринесува да вие го постигнете тој успех. Нормално, значи јас не викам дека и останатите не ми се подршка, нели домашните ми се главната подршка, меѓутоа јас во последно време повеќе со Емилија се слушам на телефон него со било кој друг друг пријател што да речеме за било каква ситница, значи да сакам нешто да пробам или да било што се консултирате, јас сум свесна, значи дали треба или не треба, меѓутоа секој жив човек сака нешто да си приушти, нели? Меѓутоа, секогаш треба да имаш граница на сето тоа. Јас можам да пробам, значи, нешто што конзумираат останатите, меѓутоа, јас ке си кажам, па утре ден ЕМКА ке ми го смени тоа што ми го дава, ке ми направи промена, за да можеме, нели, да избалансираме. Во ниједен случај не сум осетила, значи, потреба за нездрава храна, значи, која што сум ја конзумирала многу. И во ниједен случај не сум осетила да речеме подешкотија од финансиска гледна точка. Сега ќе кажам зошто. Емилија, која што ја дава храната, е значи нормална храна која што сите ја конзумираме. Значи, тоа е
само на поинаков значи, начин. Да, можеме значи так. Да се усогласиме со домашните, значи таа промена на деновите кои што ги имаме, можеме значи да ги ротираме ручеците, па да се ги ставиме нели со за време на викенди да можеме сите да јадеме. Значи воопшто не е режимот скап. Така. Баш скап. Значи сите мислиме дека на денешно време одењето тие производи што всушност ние секој ден нутриционистот не е луксус. Ги купуваме така. Баш така. Ама здрави производи да потенцираме. Здрави? Значи, овошјето, зеленчукот, месото, да. Кое што исто така треба да биде. Ние многу поевтино ќе поминеме да речеме. Ајде ако гледаме од финансиска гледна точка, значи многу поевтино ќе поминеме да отидеме да купиме лекија грашок, боранија, кравче или било што друго, отколку да одиме да купиме салама, кулен, пршуте и сето останато. Да те прашам исто во однос на тоа, бидејќи кажа дека си се чувствувала потешко, дали се ги изгуби тие симптоми? Да, така? Да. Дали се чувствуваш дека имаш сега повеќе да, енергија? Да, и така натаму? Јас имав проблем, мислејќи дека имам шилци во петите, што ги викаат нели народски. Имав проблем, значи јас секоја са бајле првите 2-3 чекори, значи јас од 2 ги одев со солзи во очи. Значи не можев да функционирам. Што била причината ми за тоа? Тежината. Од тежината? Да. Тежината, значи ми правеше многу голем дали проблем. Дали сега кога ќе се разбудиш на проблем? Никаков, јас сум полна енергија. Так. Значи јас имам, значи јас ако ви кажам дека сега во теретана 45 минути без проблем так. Правам само кардио вежби, значи не прекинувам од справа на справа па да направам пауза, него јас тие 45 минути константно, значи континуирано ги вежбам. Сега и ми да прашам што ви е планот сега, до колку треба да дојде Елизабета, до колку килограми треба да ја доведете со овој режим на исхрана за да биде како што треба. Така. Јас значи со Бети ќе го тирам овој процес додека ние постигнеме според целата. Незината висина колку килограми сега, треба да има. Според незината висина и она тежина што ја бараме, добро. Се уште е во процес на губење на килограми, во ниеден момент таа не стагнирала. Значи јас нема да ја кажам бројката и нема да кажам до кога. Да, меѓутоа колку треба да има само тоа ме интересира. Колку килограми треба да има за незината висина? Така, па да дојдеме до 80 килограми. Добра. До 80 килограми, па и 85, тогаш ќе видиме како ќе биде. Да. Веројатно ќе има падови во однос на стагнација. Тоа е секако така, не е нормално. Како кај Бети, така и кај сите. Некаде е порано, некаде е подоцна таа стагнација. Да го поминем, се уште не го поминуваме тој прак. Не дошол тој момент на стагнирање по долго време. Кај некој се случува месец дена да е периодот на стагнација, но тогаш ќе ги правиме тие шокови во однос на исхраната и каква храна ќе дадаме. Затоа ќе размислуваме подоцна. Так. Не сакам од предвреме да кажувам како и што ќе биде, затоа што се додека мотивот трае, нека трае. Кога ќе дојде тој момент, ќе го решаваме, а нормално дека тој момент ќе дојде и ќе мора да најдеме решение, а има решение. Така. Кажавме, нели, голем напредок. Само ме интересира крвната слика, еднаш ја проверивте или повеќе пати ќе треба во процесот да се проверили? Тоа така, веќе... сега веќе е тоа решено. Добро. Контролна една за 2 месеци ќе значи, се направи. Нема потреба сега. Нема потреба, бидејќи се е во граница на нормала. Добро. И сега кога Бети ќе го планира своето второ дете, така. Има една керкичка Кјара. Таа и модел е на Кјара, уште на 5, како колку има 5 години, Кјара 6 години, така. Таа е веќе и фотомодел. Сака и братче и сестриче да има, бидејќи ние ќе дојдеме до некоја нели килажа која што ќе биде соодветна, па потоа ќе правиме режим за трудници, бидејќи а постои режим за па нормално, дека не може да биде исто режимот така. Значи како го, сега. Тогаш веќе ќе го смените начинот така, на исхрана. Заради тоа јас не можам со Бети да идеме до таа крајна цел, бидејќи меѓу време ќе треба да се случи и второ. Не, јас ќе одам до крајната цел, а потоа ќе се случи второто дете. Како и да е, посакувам се што ќе се одвива понатаму да биде со успех. Тука некаде сме при крај, само би сакала и ми да посочи еден совет до нашите гледачи, како секад ние
во есен, оваа есен, бидејќи кажавме дека нели некако се минува годишното време, ќе ни треба повеќе имунитет за да не не фаќаат вируси и настинки, што да консумираат? Еве за сите оние кои што еве не гледаат, не сакаат да се вклучат да прашаат нешто, меѓутоа сакаат да знаат што треба да консумираат. Општите препораки се правилно конзумирање на храната, значи да се вклучи вошијето, да се вклучи зеленчуко, да се пие вода, доколку е потребна суплементација и доколку оние луѓе ја примаат на хронична терапија да примаат, но секако дека потребно и витамините и минералите кои што тропаат на врата вирусите треба да го зајакнеме имунитетот со внесување на имуномодулатори, а тоа ќе го најдеме во храната, во зеленчукот. Само да те прашам уште нешто, честопати читаме дека треба да се со самото станување во утрото треба да се напиеме млака вода со лимон. Дали и чија семе од вечерот освоена? Дали е тоа добро и секој да го практикува и дали пред легнување тоа да се прави? Така, јас обично им кажувам од вечер одстоја на 1,7 лимон со вода и чија семе, да одстои од вечер во утринските часови веднаш по станување да се испи. Таа вода со чија семе и лимон се пие. Чија семето пушта слузава материја, а тоа е бета-глуканот. А бета-глуканот е доста корисен за имунитетот, односно отпорност на организмот. Така треба да се почне денот, а во тек, не е само тоа отпочнување на денот. Значи треба доручекот да ни биде добро испланиран, богат доручек што ќе биде дали протеин, можеби зависно, нели во зависност од потребите во текот на денот, дали тоа ќе биде високопротеински, дали ќе биде овошје, дали ќе биде овошна салата, смути, ручекот да биде протеин со салата, значи во секој дел од денот. Меѓутоа да се избегнуваат тестанините и месните преработени. Еми, ти благодарам за денес и благодарам и на Елизабета. Еве, ми беше драго што го споделивте ова искуство, Елизабета, првен со нас, а исто со гледачите, и некако да ги мотивираме сите оние кои што еве имаат повеќе вишок на килограми или пак некој проблем со здравјето да посетат нутриционист ако сакаат да се сретнат со Емилијан или ќе може да го добијат незиниот број во нашата телевизија и нели кога се сака ништо не е тешко. Апсолутно точно така. Ви благодарам многу. Исто и на вас. Почитувани гледачи, тука некаде ќе ве поздравам за денес, ви посакувам пријатно попладне, грижете се за своето здравје, останете во добро здравје, а ние се гледаме повторно за 7 дена во исто време.